Големината на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија лежи во народот, во луѓето, во нашите вредности. Ова е времето кога ја заокружуваме државноста со нејзино издигнување на повисоко ниво, рамноправна како нераскинлив дел од европското семејство. Ние имаме голема патриотска должност да ги детерминираме и да ги поставиме новите магистрали, затоа што битката за европска иднина е битка за младиот човек. Подаваме рака секој да се приклучи во остварувањето на оваа државна цел. Нашата нова голема тема, голема идеја, треба да биде големо општествено и национално помирување и обединување, токму околу европскиот концепт, околу европскиот пат на државата. Обединување на сите нивоа, да се консолидира македонското ткиво околу клучните политики и европски магистрали. Да се обединиме и меѓуетнички, затоа што Македонија е нашата заедничка држава. Ве повикувам на заедничка работа, другарска помош и поддршка, да одржиме и засилено движиме Македонија напред. Ова време е време кога сите мора да бидеме на единствената, исправна и вистинска страна. Време е за целосен општествен консензус за европскиот пат и европската иднина. North Macedonia is a country that solves challenges through courageous leadership, patience and wisdom. And this is what the leadership of Dimitar Kovacevski represents. This is recognized by all the family of the leaders of the Socialists and Social Democrats in Europe, but also beyond our family. It's the European Union leadership as a whole that recognize this courage to Dimitar. Фала, Димитар. Кој можеше да претпостави дека во една година ќе биде признаена македонската православна црква, дека македонскиот јазик ќе биде потврден во Европската Унија со договорот за Фронтекс, прв документ каде имаме ставено наш потпис заедно со сите останати 27 земји членки на Европската Унија, на македонски јазик, без никакви појаснувања, додавки и фусноти. Чист македонски јазик во Европската Унија, заедно со сите други јазици на Европската Унија. Нашето место е таму, седнати на големата маса во Брисел, заедно со сите земји членки на Европската Унија, рамноправни во големото европско семејство. И јас имам таква визија, јас имам таква обврска пред себе и пред вас и пред сите граѓани. Можеме да направиме многу. Сите да споделиме заедничка верба и позитивни очекувања за следната година. Сите да веруваме, како што јас верувам и знам и секојдневно повторувам, дека ако напорно се работи, нема недостижна цел. Да живее СДСМ, да живеат граѓаните, да живее Европска Македонија! Силно и одлучно кон иднината. Социјалдемократски сојуз на Македонија.